Амбициозен план на Министерството за транспорт и врски. Тие планираат до 2030 година, оние кои ќе се иселуваат, да имаат можност да одат до аеродромот во Скопје со воз. Оваа вест итекако влијаеше на светските берзи. Од Скопска железничка станица до аеродромот беше бројот на патници во авионот. Значи, авионскиот превоз да привлече максимум беше до 2 милиони патника. Како што сметаат економските аналитичари, поради оваа одлука на Македонски железници, акциите на вселенската програма на Елон Маск, кој планира до 2025 да однесе човек на Марс, паднале за 40%, а во моментот најтргувани се акциите на Македонски железници. Ова е само дел од амбициозните планови на Македонски железници, кои планираат во истата таа 2030 година да го испратат и првиот патник со воз до Софија.